Маж си ги истепа поранешната жена и ќерката во Пехчевско, 61-годишник со нож се заканувал на дете во Пеширово. На 20 април во 22 часот и 45 минути во Одделението за внатрешни работи Берово, 43-годишна жена од Пехчевско село пријавила дека на 19.4.2026 околу 20 часот и 30 минути во нејзиниот двор во селото, нејзиниот поранешен сопруг М.М., 42-годишен од истото село, физички ја нападнал неа и нивната 16-годишна ќерка. Се превземаат мерки за расчистување на случајот. Во истиот ден, само во 22 часот и 40 минути во селото Пеширово, Свети Николско, полициски службеници од Одделението за внатрешни работи Свети Николе го лишија од слобода В.П., 61-годишен од селото, постапувајќи по претходна пријава дека околу 18 часот во селото со нож се заканувал на 11-годишник од истото село. Тој е задржан во полициска станица и по целосно документирање на овој случај, против него ќе биде поднесена соодветна пријава.